Механизација на комуналното јавно претпријатие Водовод од Кочани викендов беше ангажирана на расчистување на коритото на реката во село Тракање, каде имаше проблеми со зголемениот доток на вода. Комуналните екипи ја отстрануваа вегетацијата околу која со години жителите исфрлале секаков вид смет, што придонело за намалување на капацитетот на речното корито. Во работата на терен ангажирани се технички и човечки ресурси од повеќе единици на претпријатието. Целта е со расчистувањето по целата должина на реката во централниот дел на селото да се создадат услови за влез на поголеми градежни машини. Тие ќе бидат ангажирани на дополнително доуредување на коритото на Траканска река. Активностите што се реализираат во селото Тракање се дел од заложбите за надминување на проблемите што ги има ова населено место со лошото решение на канализацискиот одвод. Според стручните служби, придонес кон лошата состојба на Траканска река дало и несовесното однесување на жителите, кои коритото на реката го претвориле во депонија и место за директно испуштање на отпадните води од домаќинствата. Последните обилни врнежи од дожд покажале дека отежнатиот проток на водата може да биде закана за нејзино излевање и поплавување на дел од објектите во непосредна близина. Општинските комунални служби упатија и апел за лична и јавна одговорност, со која што не само населението од Тракање, туку и останатите граѓани ќе придонесат за здрава околина и за намалување на деградацијата на животната средина.